Почитувани претставници на медиумите, како што знаете, нашата заедничка програма, значи советничката листа на Сојузот за едината, предводена од господинот Димитриевски Максим и мојата како кандидат за градоначалник, број 42, основната точка во програмата и главната точка е економскиот развој. Денеска сме во посета на стопански субјекти. Тука сме во посета на една мала индустриска зона, каде има четири-пет стопански субјекти. Потоа ќе идеме во друга индустриска зона, во населбата Карпуш, па ќе одиме во главната индустриска зона, кај големите капацитети и фабрики. Значи, сега сме во една пчеларска индустрија Филфрос. Разговараме со директорот, односно газдата, менаџерот на оваа фирма, за нашата идеја за отварање на индустриска зона во атолот на Речица, во кој ќе има негде околу 60-ина парцели, каде општината го менаџира тоа земјиште и каде има проект за натамошно уредување, значи патна инфраструктура, комунална инфраструктура, прочистителна станица со главен канализационен вод, потоа ќе има дистрибуција до секоја парцела, тоа е нивна задача натаму, водоводна мрежа која ќе ги обскрбува тие стопански субјекти и потоа ќе преговараме со ЕВН за изградба на енергетски капацитет кој може да ги задоволи потребите на оваа индустриска зона. Нашата главна цел во нашата програма е економскиот развој, бидејќи не е локалната самоуправа само да ги гради инфраструктурните проблеми на граѓаните, без да направиме подем и услови за економски развој, немаме среќен и горд и достоинствен граѓанин на Куманово. Вториот економски проект, како што и ги слушате деновиве, е изградба на палионица на цврст отпад или инсинератор, кој е во физибилити студија и издавање на еколошка дозвола, за отпочнување на процес на јавно-приватно партнерство со европски фондови, значи, конкретно проектот донесен од чешката влада и одиме во натамошна имплементација. Со тој проект исто така сметаме дека ќе направиме инвестиција од 70 милиони евра, отприлike толку е студијата која кажува потреба за финансиско инвестирање во овој голем капацитет и 10 мегавати електрична енергија на час. На некој начин решаваме еден голем еколошки проблем и правиме енергетска ефикасност на регионот. Нашите главни ориентации се сем комуналната инфраструктура и моето мало и локалните проблеми на граѓаните, основни општи интереси на граѓаните и тука се фокусираме. Сметам дека во оваа програма ќе предизвика голем интерес кај граѓаните и ќе добиеме довербата на наредните избори. Советничка листа и јас како кандидат за градоначалник. Благодарам. Ќе посетиме денеска негде околу шест стопански субјекти, сите кои сакаат да ни отворат врата. Мислам дека најголем процент од стопанските субјекти добро соработуваат со локалната самоуправа и со мене како човек во изминатите 8 години и мислам дека оваа понуда ќе предизвика интерес кај нив за инвестирање. Пред се за домицилни инвеститори. Благодарам.